Колега, навистина ни кажавте за што ве бива. За рекет и за Луи Витон ташњи, сами кажавте. Мислам дека секоја дискусија понатаму е излишна, но сепак морам да кажам одредени забелешки на тоа што го кажувавте. Ветивте дека, кажувате дека со овој буџет вложувате во човечки капитал. Јас одговорно тврдам дека со овој буџет вложувате во вдомување на ваши партиски кадри. Исто така, кажувате дека со овој буџет вложувате во екологија и животната средина. Еве, денеска излегоа средношколците и ви кажаа во што вложувате. И за да си ја прикриете партиската наредба, кај што наредивте на децата да им биде наредено да останат во училиштата и да бидат затворени, за побргу да се исперете пред народот, побрзавте да отпуштите директорката, која што е виновна само затоа што постапуваше по вашите наредби. И ви кажаа денеска средношколците, морам да ја цитирам нивната парола: „Кога лидерите се однесуваат како деца, децата стануваат лидери.“ Ете, тоа ви се случува на вас. Ја разнебитивте државата за само 2,5 години. Кажавте дека ја зголемивте платата на специјалистите. Колега, многу сте далеку од ветената плата од 100.000 денари за лекар специјалист. Зошто не излезете да кажете, заради ова ваше вложување во човечкиот потенцијал, колку лекари до 10-ти месец годинава официјално си побарале документи и ја напуштиле Македонија? Најмногу до сега, 180 лекари до 10-ти месец. Рековте дека е зголемен капитациониот бод. Многу е далеку од ветените 90 денари. Кажувате дека со овој буџет ќе се вложува во здравство, во вакцинација за децата и сето тоа. Еве, јас ќе ви кажам точни податоци од болницата во Тетово. Значи, има две вакцини со кои што веќе две генерации на деца не се вакцинирани. Тоа се вакцините кои што треба да се примат во второ и во девето оделение. Дите полио и дите перполио. Дали знаете каква одговорност значи ова? Но затоа можете да набавите вакцини кои што имаат пројден рок. Затоа набавувате бесплатни вакцини кои што се експериментални, додека вакцините за сезонски грип кои што се за продажба се од друг добавувач. Не може вака да дојде живот. Вака доаѓа живот само за вашите поединци или, како што признавте вие, за тоа што ве бива за рекет на ваши поедини блиски луѓе. Благодарам. Контрареплика, пратеникот Аце.